И здравствуйте, точно за страна стрелечки, добре дойдете в още едно видео на моят канал. Днес, как ще гледат по нас от снима Minecraft Survival сезона 2, епизода 2. Окей, днес имаме огромна промена, а то е, като ще може да видите буквално снима кучета. Мислам, тия ще го имат гледано на първото видео, знаят дека почнава да правиме куча. Защото така сега ще ви обяснам, само пред той да ви го обяснам, как ще може да видите малце нещо ситно поработи в измежу епизоди. Значи направи вакво, морав да направим фърне, за да изпечеме храна и едва, значи буквално пола сад ги бара вия това место, значи морав и да го изпечам и се, ама окей. Значи дай да ядам, затоа що много малце ми фали да умрам. Така да мораме днес да направим барем некоя мала фарма за животни, за да имаме храна, иначе няма да преживявам. Добро, то е това, значи вова го направих. Е сега, как ще може да видите, иначе вова се материалите от кучето, само ще рушив логично. Друго дърво мислам дека не собрав, ама собрав вакво, защо? Затоа ще яко изтържував тамо по-далеко, видал дека има доста кокошки, дори имаше и крави и такви работи. Е сега, затоа ще мислам най-лесно ни е да ги припитомиме, т.е. да ги, как се вика, да ги отвлечеме кокошките. Можеме таква фарма да направим днес и то ми е усвари план. Е сега да ви обяснам къде аз снима кучета. Аз там е буквално от тия правец шетов, значи направо. И видов дека има однака много по-убаво место, за да направим кучета. Защо? Заради тоа шо от прилика той негде там, къде шо обележив, иначе остави 2-3 блока, не е важно. Обележив и там, значи има как, значи... Тамо е центърот къл на воя тука местото, свайчета, центърот. И защо сакам тамо да направим? Затоа шо, когато има тука куйча и некако погледа, че би е убав, все тука во гледате къл плажа нещо. Ама защо е много гърда, затоа шо ако после правиме, мислам нормално дека че правиме много други градби. И че би е глупо, заради тоа шо некако, не знам, тука на почеткот и затоа сакам у средината да биде куйчета. И от около да правиме работи, значи все що ще ни тегна да правиме. И най-много заради това сакав тамо да я преместиме кучета. Така да усвари огнатото видео за джабе тук да правим, ама по-арно сега да смениме на голи после, който ще би е касно. Така да тоя сето ви обяснав. Е сега че вземе воя нормално. Значи имам и кол малце. Кревето трябва да го вземе. И чакай и вие крафтинг тейбл. И да одиме тамо, мислам тук е тоа близко кое ще обележив, ама сега ще видите, мислам дека оставих малце каблстон тамо. Да, ето го тоа место, гледате, тук обележив, т.е. не мора да е тук, ама знаете, от прилика дука. Е сега, една работа трябва да направим е шо, единствена работа ще трябва да направим пред да почнем да градиме малце да разчистим, затоа ще гледат тук и нямаме някой свободен простор. От прилика може вак тук да би искрено, ова е добро место, само вие дърва ще трябва да ги рушиме и тоа. Ама няма връзка, ай само да особерам вие каблстон, затоа ще глупо изгледа да стои вака. И да почнем с рушение на дървата. Е сега, всеко дек ще трябва минимум още една сакира да направам. Сакам да найдам айрон, ама не можем да найдам, не знам. Мислам, не можем, тук нямам ни пробано, а двак тук у близина нема, така да че видим шо че правиме. Окей, как шо кажа в морам да направим още една сакира, затоа шо одма ми пукна та. Буквално съм малце, че направя пикекс. Окей, еве сакира, па да продължиме сега. Иначе само да кажам, плана ми е да не правим истата куча, знаете, с истите димензии. Малце може, малце там по-голема, ама па да не бие преголема. Затоа шо вече кога правим куча, план ми е да има онака главният дел, усвари на цяло куча да биде под земя, че ви обяснам како. И усвари горе, че би онака, знаете, малце и некои основни работи, а доле под земя сакам да ви направим сите главни соби, шо треба. Така да, че видите как ще изпадне, мислам, не верувам дека ще завършиме днес, затоа че трябва много материали и не сакам да бие онака едноставна само дърво и такви работи, сакам да изкомбинираме доста блокови, така да ще правим няколко епизоди, ама не да се надевам, няма да изпадне като първа сезона, че правим кучета 20 епизоди, буквално ми издосади вече да градам тази куча и едноставно затоа и го прекина в тия сериал. Не знам како има волко животни, значи гледайте, има крави, тамо има пиг и тамо, значи свини, има, кай бе, ене кокошки, значи мене ми е ясно, мината епизода
не можев да најдам ништо од животните, ништо едва и на најдив што ми требаше, а сега онака сварно, не знам како дојдија, значи буквално гледајте колку има, не знам како се дојде, ни најверојатно затоа што нови чанкови очитувам па така нешто, ама да знаете, не знам сварно како се дојде ни тука, тоест како се створени, затоа што у мината епизода ги немаше. Океј, како што можеш да видите, јас сум веќе и започнат со работа. И сега како ми е планот? Значи, слично ќе биде градена кујчета, ама малце сакам да направим нешто некако по, како да објаснам, по-ново, сваќите. Иначе и доста вакви сеплинг ќе имаме, буквално 22, ама тие после ќе и засадиме или друг пат, значи сва стварно ме мрзе. Треба и чест да направам да ги оставам ве небитните работи. Океј, исто сакам поглед, т.е. не поглед, али кујчета да биде завртена натаки. Не знам зашто, освен мислам от таму дека идеме, така да ете накпиден натаки. И сега овака, че... Оооо, чекай малце. Имам една одлична идеја. Значи гледайте ова, 1, 2, 3, 4, па... Отприлика овака, 5. Тук че ставиме... 5. Ой, да ли е таман, таман е, валјде. Чакай да пробаме да не вземе... Ох, окей, вземаме фал демеч, иако не сега да вземам. И сега тоа от кое е направено, може би малце преголема ќе изпадне кујчета, иако чакай да пробаме некоја тоа сега да осредим, ама ми смета две дрвата, така да сега сванав дека треба уште малце да разчистиме простор. Окей, малце повеќе простор разчистив, иако мислам за сега дека ќе треба... Тоест може ќе не бие доволно, ама не знам. Како и да не губиме време, кој ми е планот? Тоест немам точен план, ама гледайте сега. Сакам да направиме да кујчета да има некој необичен облик. Знаете како се сите кујчи у Майнкрафт, нека стандардни, рамни и тоа. Сакам нешто ново да направиме. Така да може овак да оставим тука 3-4 блокови празно, па пак да подигнеме еден ступ. Ова ќе биде доволно, добро. И тука го подигаме другиот ступ. Одлично, точно блокови имав. Мислам секако че не треба да уште, ама окей, имам доволно, мислам дека скроз доволно имам сега за сега. Е, тоа е направено. И сега гледате, кујчета пак ќе биде голема, ама нема да биде толку голема као мината кујчи у првата сезона, значи тоа беше страшно големо. Не знам сварно како може толку голема кујчета направам и... Не имав ни потреба толку голема кујчета, ама добро. Тоа го направив и сега треба да го направиме завршниот дел, а тоа ќе биде дечки навики, вака 1, 2, 3, 4, 5, значи тука, вајде тука, да, у ствари, не, чакай, 1, 2, 3, 4, 5, така, чакайте, стоите малце, ова не ми е јасно, значи така му бава да го направиме. Окей, вака ќе треба да биде. Ќе го поставиме сега за сега тука, па да оставиме вака на кои не до толку битни работи. Е, вака воа и тоа. Мислам, валјде тоа. Е, сега исто како што може да видите имам и бърч, што значи можеме да направиме бърч пленкс. Ајде, представи се. Бърч пленкс, што се однака добра боја и може тоа да го изкомбинираме со оу пленкс. Ајде, сега ќе видим како ќе изгледа. Исто така, како што може да види, сакам вака од унатре да бидат зидовит на кујчето, тоа многу по-убаво ќе изгледа и дали ја нешто заебав сега? Чакай, о, да, окей, очигледно нешто сум зезнал, не знам, чакай, како ја зезнам, стој? Нема шанси да ми, гледате, тук треба да има 4 и тук треба да има 4, значи, па тамане бре. Аааа, тамане, ама ја само едно плюс сум додадил. Окей, сега ќе исправам дечки грешката. Еве за почеток како изгледа кујчета. Зошто вие дел не ја затворив, затоа што таму планирам да биде вратата. И како ќе биде... О, пад. Еве ако некако планирам да биде вратата, гледате тука у средината, искрено добро се изгледа. Само ја морам да одам пак да преспијам. Е, одлично. Ај сега да видиме само како ќе изгледа ако ова го помешаме со бела боја. Вака не изгледа лошо. У ствари, ова... Па искрено да бидам, би можел да го изкомбинирам така да вака ќе го правиме. Ми се свиѓа, не е нека пребело, не е, знаете, не е пресветло, не е ни претемно, искрено е добро. Само,
Проблем ќе биде, тоест нема да биде проблем, ама ќе треба тука ве некои места да ги, после да ги дупнеме, знаете, за дзидове, ама добро, тоа после ќе го направиме. Pa i ne je loš ovako, ako, gledajte, ako malo se pobavio razmislam, ne je loš, tako da opak ću ostavam. I što sada da vikam, znači glavna rabota oko ova kuća sakam da im bije koća, završi me da ukrasimo onako u bavo. Zato što mi natata kuća u prva sezona beše ogromna, beše sve onako imaš novu prostor, ama ništa ne ukrasi me. I mislim da beše malo na glupo mesto. Dobro, sada ne se navraći me nanazad. Isto tako gledajte sada što sakam, tuka ovako da ono pravime. Da li će izgleda ubavo? Malce već počne da zaličuva na starta kuće, ama mislim da ću osredi me to na ovu poubavo. Ili nema da... Ajde vaka nek se stoja ako treba posjeća otrgni me. E sad podot će treba da go, normalno da go ruši me. Ama što će staviti me? Da li oak ili birch? Mislim da kao oak je poubavo da se stave. Posle 2-3 minuti robota, ne znam koliko beše, završi me. I gledajte što flezi u natreš, znači automatski ovo znači kad moram da ga ubijem, stvarno ne sakav, to je dobro, sakav, ama dobro, e svega moram, svega već može da započne s postavovanje na plenkovite, ne znam da li voće ne bije dovoljno, da definitivno ova nema da ne bije dovoljno, ama ok, koliko će stigni me toliko, tuka isto će stavim ovako, zato što ne znam što će pravim ja su ovije delovite kao što nema zid. Gotovo su mi se ovo i mislim deka je dovoljno za ova epizoda, ja sam normalno nešto će napravim između epizodi, tako da tu će završim ova epizoda, ja sam između epizodi će probam što možem da napravim, za to što, znajte, za što pobrzo ja završim je kućita, tako da ništa ne znam što da vi kažem, vi ostavite like i subscribe ako vi zapadne na epizod i ako sad da prodolažim s ovo, nije se gledamo od narednog video, ali toga pozdrav!